Близу 128.000 термини се откажани или нереализирани од почетокот на епидемијата со коронавирусот до сега, покажуваат податоците на електронскиот здравствен систем Мој термин. Но и по три месеци од прогласувањето на епидемијата, болниците примаат само итни случаи, а сѐ уште нема конкретен датум кога ќе почнат да се примаат пациентите кои имаат потреба од редовни прегледи или контроли. Вкупната бројка на откажани нереализирани термини од почетокот на пандемијата до сега е 127.956. Во периодов, бидејќи во најголем дел на здравствените установи не се креираат термини за регуларни прегледи и не се спроведуваат елективните хируршки интервенции за кои се креираат и листи за чекање, немаме увид каде и колку се чека за здравствена услуга. Во старата градска болница, која што од почетокот на епидемијата е наменета за пациенти кои што не се позитивни на вирусот, а на кои што им е потребна хируршка интервенција, веќе 80% од болничките капацитети се исполнети. Обемот на работа на болницата е зголемен, а месечно се прават и по 150 операции, вели директорот на болницата доктор Љубен Арсенков. Листите што беа направени пред прогласување на епидемија се тие листи кои што, тоа се пациенти кои што со години можеби носат, ете, камења во жолчното кесе. Точно така, пред пандемијата сме ги закажувале за јануар, февруар, март, меѓутоа и они веќе, поголем дел од нив се свесни дека не треба сега да прават притисок, да сега во оваа фаза се оперираат од заболување кое што дозволува да биде одложено. Дел од тие пациенти навистина во овој период добиваат такви тегоби, дел можеби се комплицира, тие ги прифаќаме како итни. Меѓутоа, нови листи на закажување некоректно е да правиме поради односот према претходно закажаните пациенти. По завршувањето на цела оваа криза, веројатно ќе почнеме со сите оние што биле прегледани, кои што не се оперирани. Директорот на болницата вели дека за заштита и на пациентите и на здравствените работници, клиниката треба да има пристап до брзи резултати од тестовите на пациентите кои што се примаат, а Министерството за здравство вели дека работи на тоа тестот да не го плаќаат пациентите, туку да биде на товар на фондот. Треба да имаме брз пристап до тестови за пациенти кои што треба да бидат примени, па макар и хитно примени, да имаме брзи резултати не заради заштита на здравствените работници само, него и за пациенти со кои што треба да бидат сместени во иста просторија. Сметаме дека и се работи на тоа, Министерството работи, да може да брзо го примиме болниот во една одредена просторија, да земеме бриз, доколку не е итен, нормално, а тој период он да лежи во болницата, да стигне резултатот, доколку е негативен, продолжуваме со неговите процедури. Од Министерството за здравство уште пред еден месец најавија дека се подготвуваат капацитетите во јавноздравствените установи за нивно целосно редовно функционирање. Но од тогаш до денес бројката на ново дијагностицирани со коронавирусот постојано расте, а градската општа болница, инфективната клиника и останатите инфективни одделенија се полнат со пациенти со ковид-19.